Колку, идеја ме интересира, колку Едмонд Дантес од Граф Монте Кристо личи на војводу од Барбаросу или војвода Барбароса? Многу, многу, али војвода наш од Барбароса е аутентичен. Значи, остров на кој што га јас смести, постои замак, кој што е од некога војвода од Барбаросу. Тоа е био некој турски морепловац. Значи, ја кад го пишува книга, јас сам правија темелни истражувања географски на Google Maps. Све што е сместено, сместено е прецизно и е тачно. Значи, не е импровизирано. Што е импровизирано, останува за читатели, бидејќи тоа е роман и јас сакам они да уживав. Јас сакам да понуду едну слику која што е различна од ова што го гледам свакден сиво обкружење. И ја лично мислу дека зборови, како и ноте, како и звуци и вибрација, помагав да се наштима една критичка моќ на размислување. Колку ќе успеа, ја не знам. Можеш ти да ми кажеш како си го доживеала. Ако држимо до тој што слушам од луѓе што су го прочитале, вероватно и ти сам, ондак, ако може да се стварно помириш на мирис на море, ондак ти си постигнаја не фикцију. Овој не е фикција. Овој за мене не е фикција. Добро, добро. Малце се, мислиш дека тоа е комплимент? Да? Па, ја мислам дека да. Да. Затоа што луѓе ми викав, осеќамо га мирис на Солун. Осеќамо ги зачини. И за мене е тој, значи, јасен сигнал дека зборови су га постигнале импулс у мозок кој што га постигнуев и мириси, и звуци и така дале. Па повише, значи, се сеќамо на некои мириси, да, тачно. Да. Што викаш, на вибрација, на некои. Али овие зборови те вржев с мириси, значи, конекција е идеална. Барем ја тако мислу, немам зашто да не ги верую кад ми викав дека тако го доживуев книгу. Да.